19-годишниот Благоја Стојков од Зрновци е добитник на првата награда на литературниот конкурс за најдобар хорор расказ, што го објави новинската агенција Мета. Расказот со наслов „Мама“ е оценет како најквалитетен меѓу 35-те трудови што пристигнале на конкурсот, што во соработка со издавачкиот центар Антолог од Скопје, агенцијата Мета годинава го организираше по трет пат. Темата што ја обработува младиот Стојков во расказот е од жанрот на психолошки хорор, со оглед што конкурсот бил објавен по повод 31 октомври, што во светот се одбележува како датум кога се раскажуваат страшни приказни, најмладите се маскираат, а домовите се декорираат со хорор мотиви. Краткиот расказ на Стојков е со интересна содржина, со која тој успева да го задржи вниманието на читателот. Пред некое време читав книга од германскиот автор Себастијан Фицек, неговата најнова преведена на македонски јазик „Подарокот“, каде главниот негативен лик, Јакоб се викаше, имал исто така тешко детство, каде неговиот татко го терал да прави бизарни работи. И јас тоа го формулирав малку на поморбиден и побизарен начин и ја создадов приказната за мојот Исак. Конкурсот беше на тема хорор расказ и си замислив која бранша, која гранка во хоророт би била најстрашна. Па тоа според мене е психолошката гранка, односно психолошкиот дел во хоророт. Тоа би било доста пострашно за разлика од некои духови и демони кои во пракса најверојатно и не постојат, додека таа потсвест, таа психа и тоа чувство на вина што нечиј живот може да претвори во вистински хорор и кошмар навистина постои. И така се роди тој краток расказ за Исак и неговата судбина. Стојков е студент бруцош и се надева дека неговата идна професија ќе му овозможи да продолжи да се занимава со литературата како хоби. Јас студирам безбедност на Факултетот на безбедност и има голема веројатност тоа да биде дел од мојата професија, бидејќи имам интерес кон тоа и освен тоа во моите првите две книги „Гонејќи дух“ и „Двете звезди“, исто така освен љубовта и сепак да речам криминалот што е застапен во нив, и во двете е застапена човековата потсвест и психа на начин на кој не секој може да го разбере и секој може да го доживее тоа, бидејќи одам во крајни граници со моите ликови и нивните психолошки особини. Благоја Стојков не е почетник во литературните води, со оглед што досега има објавено два романа, „Гонејќи дух“ и „Двете звезди“. Во подготовка е неговиот трет роман. Планира излегувањето од печат и промоцијата на неговото дело да бидат наскоро.